Оган скап за купувачите денешниот пазарен ден во Штип. Празните торби денес зборуваат за незадоволството на граѓаните. Пред камерите на М телевизија велат дека одамна веќе ни купуваат во килограми, па согласни остануваат со фактот дека месото им е поевтино од органската храна. Иако пензиите се зголемени за 5000 денари, сепак цените си го направија своето. Скап, превише. Па купиме по два патлиџана, по три пиперки, 1 кило компири и јајцата се оти иде Велигден тоа. Многу ли е скапо? Скапо е. За спрема тоа што го додеа пензија, што додеа, што качуваа, ништо ние не осеќиме пензионерите. Барем јас, некои може има поголеми, ја имам 20 илјадарки. А затоа кажам му ја на тај што мери таму. Ка викам и на вагата крадете. Вика не, иди измери. Абе, викам, не ми кажи, у продавницата да ни е најточно, викам, секој пат што зимам. Па има луѓе забележува, ја, на пример, таа другарка ми од црвената винтијага. Она има забележено 200 грама на краставици, на патлиџани, на се. Кромит. Само кромит? Компири. И јабуки. Јабуки се скапи. Колку? Скапи се 70, 60, 50, 50 најмалку. Тие скапаните се со 40. А друго, што знам. Има, има особи јабуките. А во откупот? Има и тоа, наше тоа има. Има се. Не е скапо, меѓутоа кој са кој е. Како има пари, не е скапо, нема пари, скапо е. Купив нешто таму за дома, јагоди, едно, друго за дома. Нема, не е скапо кој што има пари, а кој нема пари, пак нема, нели? Квалитет има, ама према парите и квалитетот е. Јабуки, прашче, лук. Дека побарувачката е слаба, согласни се и производителите, кои велат дека за нив пак е скапо производството, па согласно тоа е нормално цените да бидат такви како што се. Овај петок малкичко нешто, ама муштериите бегат. Да ти речем, марулата 40, зелката 40, парче, кромитче двечки за 50, тиквичката малце поскапичка, сефте береме, 50 денари парче. Секој пат тај што продава, значи, реалноста ја гледаме према квалитетот на робота, а муштеријата, некој вика добро, на тоа ладно време шом се произведе, некој вика скапичко. И знаеш како, со народ ка работаш, кој како му одговара, така ќе ти одговора на тебе, ќе ти рече. Ние сме струмичко владевци. Имаме, ама младите не работат. Они се на работа, другите се у странство, ја ние. Синче, ти кажам најискрено, не е исплатливо. Зашто ли? Многу ги поскапнаа репроматеријалите, препарати, семина, тие работи. Не, ама ние, пошто имаме дворедно 5 декара, 2 декари имаме покриено под пластеник и ја двојчка со делото си работиме. Што да правиме? Мораме нешто, што на пензија не се живее. Инаку, овој петок дополнително граѓаните купуваа боја за вапсување на велигденски јајца, како и домашни јајца кои се продава од 10 до 13 денари.